Од денеска стартува анкетното истражување за потребите од вештини на пазарот на трудот за оваа и наредната година, кој Агенцијата за вработување на Македонија го спроведува согласно со Оперативниот план за активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот за оваа година. Анкетното истражување ќе се реализира во период од 1.10. до 31.10. помеѓу работодавачите од приватниот сектор со седум и повеќе вработени. Целта на анкетата за потребите од вештини на пазарот на трудот е да се обезбедат информации за потребата на работодавачите од нови вработувања во наредните 6 до 12 месеци и потребата од занимања и вештини со кои треба да располагаат кандидатите за планираните нови вработувања. Анкетното истражување ќе го спроведуваат вработени лица од центрите за вработување, а ќе бидат ангажирани невработени лица од евиденцијата за Агенција за вработување на Македонија како поддршка во реализацијата. Со цел успешно спроведување на анкетата во Агенцијата за вработување беа спроведени обуки на вработените лица, како и за невработените лица кои ќе бидат ангажирани во реализацијата на анкетата. Резултатите добиени од анкетното истражување претставуваат основа за креирање активни програми и мерки за вработување кои имаат за цел да ги зголемат вештините на невработените лица и да ја зголемат нивната конкурентност на пазарот на трудот. Резултатите исто така се очекува да придонесат во создавање услови за подобро функционирање на пазарот на трудот преку вкрстување на понудата и побарувачката од соодветно квалификувана работна сила. Добиените резултати ќе послужат и во образовниот систем при концепирање на уписните политики и креирање нови образовни програми за занимања усогласени со потребите на пазарот на трудот.